Твоето мото е: не е точно дека се живее само еднаш. Се умира само еднаш, а се живее секој ден. Дали Владо Јаневски живее од денес за утре? О, да, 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 да. И мислам дека тоа не е лоша. Обично тоа има лоша конотација. Живеење денес за утре во секојдневните кулоари и муабети има некоја лоша конотација, чувствувам, као, од денес за утре, а што за иднината? Иднината е направена од ова денеска. Ако денешниов ден ја успеам да си ги подредам мислите и кармата и својот внатрешен свет како што треба, тоа е најдобра гаранција дека утре, ако дојде и ако се разбудам повторно утре и повторно утре, дека ако тоа е некое идно време за кое што мечтам дека ќе биде добро, најголема гаранција е дека денешниов ден ми е среден. И не размислуваш долгорочно? Не. Зошто? Не, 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 затоа што долгорочното е директна последица на ова денеска. Ја можам да посакувам и до година да бидам во добро здравје, можам да посакувам и за 5 години да ме држи гласот и телото, да можам да држам концерти по 3 часа. Ама тоа е само пусто посакување. Што правиме, Чомовски, со конкретната активност во тој правец? Значи, самото посакување во мојот свет е дим и магла.